Кога се представува модел со ознаката RS во Шкода, секогаш е мал празник. За оваа прилика Кодиак доби специјални браници и хоризонтална светлосна лента долж предната решетка, како и црни детали на телото што го нагласуваат динамичниот изглед. Стандардната опрема вклучува, меѓу другото, Matrix LED, прогресивно управување, DCC плус адаптибилна суспензија и Canton звучен систем. Постојат два дизајни за избор за интериер. За да се оправда наставката RS, додадени се дополнителни 20 коњски сили. Сега дволитрениот бензински мотор испорачува 265 коњски сили и максимален вртежен момент од 400 њутон метри. Покрај погонот на сите тркала, Кодиак RS забрзува од 0 до 100 километри на час за 6,3 секунди и достигнува максимална брзина од 231 километар на час. Во соопштението со помали букви е додадено да Шкода исто така ја проширува гамата на мотори за линиите на опрема Selection и Sportline со дволитрен TSI од 204 коњски сили. Цените и датумите на лансирање на Кодиак RS сѐ уште се непознати.